Kogaco Šopov je pišuval pesnata Rađanje na zborot i stih od kamen vrz kamen. Malku bilo verojatno deka pojedinci od negoviot roden grad so kamen kemavat ponego. No tok mu ona što so sekoj zdrav razume nezamislivo se sluči de novi vevoštip, koga celosno je uništena spomen pločata na Šopov postavena na negovata rodna kuća. Spomen pločata pred nekoliko deceniji ovde ja postavi združenijeto na borci, vo znak na počit kon poetot, no i revolucioner. Nezinoto uništuvanje sega je čin na ponižuvanje ne samo na Šopov, tuku i na celate istorije od NOP. Kršenje to na spomen pločata Naco Šopov za nas predstavlja akt na nepočitovanje na svojata istorija, акт за непочитување на својата култура, бидејќи тој е и поет, академик. Крашењето на спомен плочата на Шопов е последно, но не е единствено уништување на спомениците од НОП. Не е само тоа, него и повеќе други споменици се оскрнавени, па, како што знаете, дека и на бистата на Васил Дуганџиски ја нема главата на Милојко Пантелич, исто така. Пред еден месец, Друженијето на борци, Обштината и Ликовната академија од Штип најавија реставрација на сите оштетени бисти и враќање на спомен плочите. Оваа активност ки ги ублажи последиците од нечија неодговорност, но нема да го покрие срамот од отсуството на почит кон крвта која течела, дури и за оние кои сега плукаат и маваат по неа.